По подолг период, Кочани повторно ќе биде домакин на најдобрите гимнастичари од Македонија, кои ќе учествуваат на првиот државен куп во гимнастика. Надпреварот е закажан за внедела, 13 декември, а организатор и домакин е клубот за гимнастички спортови Кочани. Се очекува на купот да учествуваат над 50 гимнастичари од сите клубови во државата. Иницијатор и селектор на надпреварувањето е Николче Колев, тренер во Кочанскиот гимнастички клуб, кој го изготви и правилникот за учество. Гимнастичкиот клуб од Кочани ќе прослави една јубилејна година од 105 години постоење на клубот и на гимнастиката во Кочани. Така да ќе пробаме да обезбедиме плакети за учесниците, за оние кои што допринеле за гимнастиката во Кочани воопшто на било кој начин, дали како тренери, како спортски работници, судии и слично. Одржувањето на купот ќе биде искористено и за одбележување на едновековниот јубилеј од постоењето на гимнастиката во Кочани. Ќе учествуваат со сите клубови кои што имаат изборено учество во текот на целата година преку државните првенства, односно според правилникот учествуваат сите надпреварувачи од А лига и првите тројца надпреварувачи од Б лига. Учесници ќе земат околу 55 вежбачи, инаку влезот ќе е слободен. Ги поканувам сите, значи гледачи и љубители на гимнастиката да дојдат да го посетат овој настан. Гимнастичкиот куп на Македонија ќе се одржи во салата на гимназијата во Кочани, а влезот е слободен.